Планињето во Македонија. Јас сега ќе ставам рака вака у џеп, малце за да личам на Раде Шербеџија, за побрзо да ве шармирам. Фатил дедо пичица, горе на Галичица, ја однел на Јабланица, ја најал со гибаница, за стебло на кораб ја врзал со чорап, а кога ја однел на шара, ја напраел попара. Добра песна? Ве гаѓа. Чек, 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 има уше. Како Раде Шербеџија. Штом дедо боцна путена шара, тргна веднаш кон Солунска глава, да наостри долга ашима здрава, на девица Росна да ја го клава. Па на Вардарот слезе спотнат и стресен, виде момиче со струг тесен, ја истресе дедо од гашти сета, кон гола клетна да вјане селанка клета. Но попат скршна кон славното ниче, да сретне кршно моме Хатидже. Дедово изгледа работел по рамковен. Процентуална застапеност, соживот, релаксирани меѓуетнички односи, али да видиме што се десило со Хатидже. Хатидже пишти, моли и гребе: „Остај ме, дедо, да дојдам на себе.“ Па дедо ја смени со висока слаба, крај студен поток на планината Баба. Зеде дедо двоглед во рака, да најде дунде што му се сака, па на Беласица ја виде оној око, смежурана, грда и со едно око. „Море дедо, рече јоко, жена бев на Ленон Џон, ако ми го клаваш, клај ми го без кондом.“ В колиба стара, негде на бистра, клечи моме, се моли на Христа. На врата дедо три пати тропна, таа го пушти, тој и го опна. Бискотници се слушна од Галичник до Река, над Велестово Стојна деда го чека. „Стојне ле, Стојне, по тебе горам, слечи гашти за да те орам.“ Појде дедо и на Битолско бајро, циганчица млада си го виде ајро, ја крена дедо со сета сила, од кревањето тешко го фати кила, искилавен сиот зеде да кочи и ташаци да лади на пелистерски очи. Јака песна, образовна, чиста географија. Абе, ману е тоа, ману и све е можно. А после разбрав дека следната година академиков конечно добил венец. Али не од струшките вечери на поезијата, туку од најблиските. И така.